Спортист на Кочани за 2013 година е каратистот Мартин Стојменов, член на карате клубот Партизанот Кочани. Стојменов по втор пат ја добива оваа титула, бидејќи доби и најмногу гласови од спортските новинари при денешниот избор. Имаше поголем интерес, околу десетина клубови се пријавија за различни категории. Значи, некои од клубовите имаат пријави само за спортист на годината, некои за млад надежен спортист, некои од клубовите за сите категории. Меѓу 10-те најуспешни спортисти се најдоа и борачот Иван Јанев, гимнастичарот Ненад Атанасовски, фудбалерката Наидина С. Анета Георгиева и уште шестмина спортисти кои во минатата година постигнале посебни спортски резултати. Награди за млади надежни спортисти ќе добијат 21 спортист. За најдобра екипа е прогласена екипата на женскиот фудбалски клуб Младост Идина С, за најдобар тренер Николче Колев од гимнастичкиот клуб Кочани, а најдобар спортски работник Маријан Стојменов од Младост Идина С. За спортска личност на годината ќе биде прогласен Виктор Симовски, планинар. Најдобрите спортисти и спортски екипи ќе бидат прогласени на свеченоста во четврток, која ќе се одржи во хотелот Национал во Кочани.